Во идеални услови, со голема поддршка од трибините и стварени услови во затоплената спортска сала Сонја Петовска во Провишти, се одиграа финалните обекарски надпревари од Државното првенство во училишен спорт за основни училишта во машка конкуренција. Првото место го освои екипата на Никола Караф од Радовиш, втора беше екипата на браќа Милодиновци од Провишти, трета беше екипата на Блаже Коренски од Скопје општен аеродром и четвртото место го освои екипата на Коце Рацин од Прилеп. Се одигра и регионалните надпревари од првенството во баскет тројки за средни училишта во машка конкуренција, во кое првото место го освои екипата на економското училиште Јовче Тесличко од Велес, втора беше екипата на гимназијата Лјупче Сантов од Кочани, а трета екипата на Никола Карев од Струбица. Во Штипак се одигра општинските надпревари во футсал, во кое првото место го освои екипа на гимназијата Славче Стојменски. Втора беше екипата на медицинското училиште Јана Сандански, а третото место го освои екипата на електромашинскиот училиште Центар Никола Нехтенин.